Позитивни се резултатите од досегашната примена на наставните програми по Кембридж. Кај наставниците пак прилично е подигнато нивото на задоволството на интересот кај нив за предавање на материјата и за подучување согласно новите методи, соопштуваат од Министерството за образование и наука на Република Македонија. Секој добар наставник треба добро да се подготви, а Кембридж, на пример, тоа ни го нуди, бидејќи има многу интересни новитети, иновации, значи, има работи кои што го мотивираат наставникот дополнително да работи и нормално е многу битна креативноста на наставникот при подготвување на секоја наставна содржина. Одлично искуство дека на овој начин многу подобро, многу поинтересно, значи, гледам часовите да ги реализирам со примена на разни игри, да ги приближам, значи, да ги доближам до, да речам, до нивните способности, нивните знаења, умења, значи, да му ги доближам наставните содржини за полесно да ги прифатат. И како показател на сето тоа се, на пример, тестовите што ги правиме за проверка, мислам дека стварно одлично е примена, прифатена програмата и резултатите се стварно на завидно ниво. Констатирана е значителна промена во пристапот на наставниците кон учениците, што се должи на квалитетните обуки на начинот на примена на програмите. Оваа програма е имплементирана успешно и во оние училишта каде се реализира комбинирана настава од прво до петто одделение. Најважно е планирањето за секој наставник и предизвици големи имаше, ама немаше некакви големи проблеми, покрај тоа што работам во комбинирана паралелка, значи, според програмата ги одржуваме часовите во исто време, на ист час, и децата се многу задоволни и напредни. Во среднорочното планирање дадени се многу линкови, пошто пред се наставата се одвива преку игровни активности, така да интересот кај дечињата е многу голем, застапен со линковите. Сето она што го работат на час, всушност го повторуваат и го утврдуваат со помош на игрите. Од идната учебна година сите основци ќе учат математика и природни науки по адаптирани наставни програми од Меѓународниот центар за наставни програми на Универзитетот Кембридж. Проектот почна пред 3 години и засега програмите се применуваат од прво до шесто, а од септември ќе бидат воведени во седмо, осмо и деветто одделение. Со тоа адаптираните наставни програми по овие предмети ќе го опфатат целото основно образование, соопштуваат од МОН.